Здраво, драги ученици, добре дојдовте во училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алију, предавам македонски јазик во Основно училиште Истикбал Тетово. Денес ние ќе учиме за една басна за лавот и глушецот. Ова видео настава е наменето за ученици од 5-то оделение. Цели за овој час се ученикот да препознава басна како вид прозен текст, да се оспособува за слушање, разбирање и откривање на елементите на басната. Лав и глушец, басна. Еднаш лавот си спиел под едно дрво, а па лавото глувче, скокајќи по гранките, паднало врз неговата глава. Лавот, кој се разбудил, многу се налутил. Го фатил глушецот и се спремил да го изеде. Што направило глувчето? Зошто лавот се налутил? Значи глувчето паднало врз неговата глава, а лавот, кога се разбудил, многу се налутил и сакал да го изеде. Што мислите, што ќе се случува понатаму во приказната? Тогаш глушецот почнал да моли да му прости да не го јаде, говорејќи дека никогаш и тој ќе му стори некоја добрина. Лавот на овие зборови многу се насмејал и си рекол: што може едно глувче мене да ми помогне, но сепак го пуштил. Што мислите, зошто лавот се изнасмејал на зборовите на глушецот? Зошто лавот го пуштил глушецот? Значи тој не мислеше дека тој може некогаш да му помогне за нешто, но сепак одлучи да го пушти. Не поминало долго време, лавот се фатил во мрежата која ја поставиле ловџиите во шумата. Лавот се обидувал да ја скине мрежата, но не успевал. Глушецот го слушнал лелекањето и рикањето на лавот, дошол и веднаш ја изгрицкал мрежата во кој тој бил заробен. Кој го фатил лавот? Го фатиле ловџиите. Во што се фатил лавот? Со мрежа. Дали лавот можел сам да се спаси? Тој не можел на никаков начин да се спаси сам. Кој го слушнал рикањето на лавот? Го слушнал глушецот. Како глушецот му помогнал на лавот? Тој дошол и веднаш ја изгрицкал мрежата во кој тој бил заробен. Ослободувајќи го лавот, глушецот рекол: ти мене ми се смееше кога ме пушти, зашто не очекуваше дека јас би можел да ти помогнам, ама сега знаеш дека и ние глувчињата знаеме што е благодарност. Кои биле последните зборови на глувчето? И рече дека јас сум многу ти благодарен што ме пушти на слобода. Што можеме да научиме од ова приказна? Што е чудно во ова приказна? Приказните во кои животните зборуваат како да се луѓе се викаат басни. Значи, од сето ова што го научивме денес, може да констатираме дека од тогаш лавот и глушецот стана најдобри пријатели. Па кој е моралот на приказната? Лавот, големо моќно суштество, мислеше дека малото глувче не може да му помогне, но животот не изненадува секој ден. Глушецот, иако мал, навистина му помогнал. Значи моралот на приказната за лавот и глувчето е: кој да е, без оглед на големината, треба да си помагаме едни на други и овие љубезни дела секогаш се наградуваат. Да се биде корисен за другите е најзначајната доблест и секој е единствен на свој начин. Ви благодарам што го следевте часот по македонски јазик на училница. Ви посакувам успех.